За Северна Македонија е важно да влезе во НАТО и поради операциите на Русија за мешање во нејзиното владеење, вели поранешниот конгресмен за Гласот на Америка Чарлс Бустани. Well, it brings a security guarantee first and foremost. НАТО носи безбедносни гаранции во прв план, потоа создава можности за владеење ослободено од руско мешање. Тоа пак носи економски развој и спречување на корупцијата што го поткопува граѓанското општество. Смета дека Русите се многу агресивни со нивните активности на Балканот и оти САД и Европската Унија треба да најдат начин како да реагираат на тоа. We need to do this in collaboration with the European Union. Во соработка со ЕУ треба да постигнеме договор какво присуство да обезбедиме во регионот, бидејќи не се работи само за директна закана од Русија, туку и за сивата зона каде нејзините операции на влијание стануваат полоши. Според него, Русите ќе се обидат да влијаат и на ЕУ процесот и интеграцијата на Северна Македонија. Вели дека социјалните медиуми се лесен таргет на пропагандата. Порачува граѓаните секогаш да ја проверуваат кредибилноста на информациите што се промовираат на интернет. Countries like Russia trying to deliberately mislead populations. Со ова се согласува и професорот на Универзитетот Џорџтаун, Чарлс Купчан, кој вели дека потенцијалното НАТО членство на Северна Македонија е удар за Русија и јасна индикација дека Балканскиот регион се движи кон Европа. North Macedonia has settled its dispute over the name with Greece. Сега кога Северна Македонија го среди прашањето со Грција и се движи кон НАТО, е помалку веројатно дека Русите ќе се мешаат, бидејќи ќе биде потешко. Сепак, вели тој, приказната не е завршена. The Russians are persistent. Русите се упорни. Тие се добри во тајно, а понекогаш и очигледно мешање. Дури и во држави кои се НАТО членки, Русите се многу активни. Дали очекувам дека Русите ќе се откажат ако Северна Македонија го заслужи членството во НАТО? Не. Тие веруваат дека влезот на државата во НАТО ќе го повлече целиот регион во таа насока, што според нив ќе ја направи Европската Унија силна и обединета. Нешто што е важно во борбата против задните мотиви не само на Русија, туку и на Кина, како нова закана за регионот.